Пакување куфери. Се плукнам у тоа, американци, да дави се плукнам, суруши едне. Да. Они нас ки не кажуваат што да правиме ние. Добар ден, господине. Здраво. Што ви треба? Ти кој си? Јас сум обезбедување од американска амбасада, повелат. Од амбасада си? Да, да, да. Е, ти ми требаш, ме, брат. Така ти ми требаш. Е, оваа торба патничка што ја гледаш. Добро. На господин Бели да му ја однесеш, да му ја дадеш, нек се спакуе и мрш за Њу Јорк. Вашингтон, више кај сака нек оди. А што ми знаеш дека господинот Бели нема патнички торби, па му дошло до твојава патничка торба? Не, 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 види, јас знам дека он има патнички торби. Ами оваму е за сиктер од Македонија. Абе, многу ни се меша у внатрешни работи, бе. Он е амбасадор. И како амбасадор треба да си кјути да посматра. Нека праќа таму извештени, ние знаеме дека он е цијаш. Так, така. Цијаш е он, бе. Така, да, издајца, шпион. Е, нек се спакуе, мрш таму. Пријателе, а да се стрпиш ти малку, во јануари на Бели му завршува мандатот. Ќе си оди, да. Нема потреба од вакви глупости циркус. Ако е така, кој ќе му ја однесеш торбата да му пренесеш на Бели, тој неговиот наследник што ќе дојде. Ако е ист како него, боле нека не доаѓа. Така ли? Да. Значи, такви што ни се мешат у внатрешни работи, нас не ни треба. Да, бе, ние сме суверена и независна държава, бре, човече, шо ти е на тебе? Така, земи, да, така. Ова, земи. Така, добро, добро. Него, слушай, кажи. Имаш ли ти контактот од овие други, бе, шо се, бе, амбасадори? Па, они стално да јат на приеме, да ти кажам искрено, си имам спријателено со неколку од нив. Со кој? Со францускиот амбасадор, со италијанскиот, со оној на Европска Унија. А можеш да им се јавиш и сите да ги отераш у материну, да не ни се мешат у внатрешни работи? И да им кажам, ова дека ти си го порачал? Да, да. Не е проблем, ким се јал. Е, фала. Ама не, стварно, не ли Бели го претерува? Претерува, бе, како не? Бе, нема, нема човекот, човекот е за никада, бе. Еј, овој не е Али? Али е, бе, да мирачка амбасада се ја дај. Али! Али, бе! Абе, дој ни ваму, бе, Али, бе! Шо правиш, бе, брат се, бе! А, кој си, бе, коле, бе! Али си, бе, Али, бе! Срце, бе, моја ува, бе! Шо има старо ново? Кај беш? Е, кај Бели! Шо мајка бараш кај него? Како шо ова инструкции? Какви инструкции? За постизборни коалиции со изборен инженеренки, то е тоа. Али, значи, пази шо правиш, Али! Пази шо правиш, другарче моје мило. Иначе што? Иначе ќе ти се налутам до смрт и више не сме другари. Е така си знаеш. Крст. Еј, преку тасата. Него, ти што правиш овде? Еве бе, на Бели му донесов куфер. А много ни се меша у внатрешни работи. Нели, нели, нели. Е ти, ти знаеш? Нормален ли си бе? Да. Дали си ти нормален бе, глуп во мровец еден бе? Зошто? Абе ти се закачаш, знаеш ли со кого се закачаш ти? Се сеѓаш ли Љупчо се закачаше со Сонци и шо му се деси? А? Крај! И тоа е тоа! И што? И што? Како и што? Абе ти си бил многу покварен бе, Али! Многу си бил покварен! Абе вие многу сте досадни во МРО. Како не ви се досади бе све репризи да гледате бе? Еј, Али, многу бамбориш брат да ти кажам и сега шо ќе правим си направим на коалицијичка, а шо ќе? Опа, локални избори и да ти нечу со лјузери да ме видат. Ајде. Ебе, Али, Али. Ајде, мојот да се торба ја рабили. А? А не, нема потреба. Мене поише ќе ми треба торба, оке? Нема потреба. Поздрави само. И нека престана се глупира, ај. Се, вре, така? Вре. Ај. Обезбеден, е. Просто да токува мирицка. Се, вре, ми спортив. Особ не чекам.